Добра вечер, почитувани гледачи. Ова е редовната емисија Отворено со градоначалникот, која што емитуваме секој последен четврток во месецот. За оние кои што досега не нагледале нешто повеќе од 160.000 граѓани, ова е значи прва емисија на регионалната телевизија ВИС. Инаку мало пояснување за оние гледачи кои што вечерва за прв пат не следат. Емисијата Отворено со градоначалникот веќе 9-та година е емисија која што ја емитуваме секој последен четврток во месецот на телевизијата ВИС и која што е посветена на работата на Општина Струмица. Во неја гостин е првиот човек на Општината кој што ви дава отчет за сработеното во текот на изминатиот месец и се разбира во вториот дел од емисијата вие граѓаните имате можност да поставите прашања поврзани со работата на Општината кои што се во ваш интерес и кои што градоначалникот може да ги одговори. И вечерва нашите телефони 347-111 во овој прв дел од емисијата се отворени за вас и вие можете да ги поставите прашањата кои што сакате да бидат одговорени во вториот дел, односно во продолжението од емисијата Отворено со градоначалникот. Мој соговорник вечерва, а прв пат откако го има третиот градоначалнички мандат е господинот Зоран Заев. Господине градоначалник, добра вечер. Дали сте добри еве на самиот почеток на емисијата? Благодарам, добро вечер. Прв пат кај вас, втора емисија ни е во третиот мандат, но сега сигурно со право можам да поздравам. Покрај моите сограѓани од Општина Струмица, абсолютно, секако граѓаните на Ново село, Босилово, Василево, Гевгелија, Богданци, Дојран, Валандово, Радовиш, Конче, и ако стигаме подалеко со овој сигнал на вашата регионална телевизија, уште еднаш, нека со среќа работата, многу гледачи, многу внимание и многу информации квалитетни преку овој за нас струмичен и респектабилен медиум да допират до граѓаните на целиот овој наш регион. Така, ви благодарам многу. Градоначалниче, ова е вашиот мандат како градоначалник, но меѓутоа еве можеме да кажеме дека вечерва разговараме и со лидерот на најголемата опозицијска партија. На 2 јуни на конгресот на СДСМ бевте избран за председател на оваа партија. Ке и пречи ли вашата политичка функција, многу одговорна, предпоставувам и дека многу време ке ви одзема патување во Скопје и така натаму, на водењето на Општината Струмица? Како еве овој еден месец? Еве, месец дена помина, гледам дека тоа воопшто не смета, се менеджира, човек кој сака, навистина може да постигне се. Имаме многу проекти, уште првиот месец реализирано, впрочем, сати пол те пат до Скопје се најчесто патување до работа на некој жител од Ѓорче Петров до центарот на Скопје. Патот не е проблем. Втора работа, директното моја инволвираност во највисоките политички кругови може да биде од прилог на Струмица. И како доказ на тоа, еве мојот политички пандан, премиерот актуелен Груевски, води голема политичка партија, па и премиера. Мислам дека Струмица е помала одговорност од владата на Република Македонија. Секако дека и тоа се постигнува. Мојата амбиција е Струмица да остане и прва и најдобра во Република Македонија. Воред. Можеме да продолжиме сега и на настаните кои што ја одбележа работата на Општината изминатиот месец, а би почнале со Астерфест, интернационалниот меѓународен филмски фестивал, посветен на краткиот и документарниот филм. Општината е покровител, главен спонзор секоја година. Дали сте задоволни од развојот на овој девети фестивал? Сум задоволен, имајќи во предвид дека навистина дојде и период на големи кризи, каде што се обидуваме културата, спортот, невладениот сектор да го подржуваме барем на достоинствено ниво како и претходните години. Дури ако не расте во квалитет, во обем, во популярност, да го одржиме тоа ниво до кое што сме стигнали, за да можеме понатаму со уште поголеми финанси да го растеме самиот фестивал. Ова е девето издание на фестивалот и буквално е создадено од кога јас станав градоначалник, еве пред 8 и пол години, пред 8 години и 2-3 месеци, каде што на самиот почеток на мојот мандат, 2005 година, заедно со главниот уредник на Астерфес, Горан Тренчевски, го организиравме првото издание. Ова 9 годишно издание веќе ни носи многу квалитет, секоја година навистина е се подобар фестивалот. Тоа се го прави најверојатно искуството. Општината е покровител на фестивалот, имаме помош од Министерството за култура, приватниот сектор делумно помага. Најголемата помош дефинитивно е Горан Тренчевски, неговиот тим кој што работи на оваа работа, љубовта која што имат кон фестивалот, а со тоа ја продуцираат и гордоста на нас струмичани што имаме еден ваков филмски фестивал кој што го побудува вниманието на сите креативци од областта на филмот. Секоја година гледате
имаме представи буквално од ширум Европа, па некаде и надвор од границите на Европа, и доаѓаат реномирани гости, кои што се добитници на наградите Астерфест, многу често. Тоа значи афирмација на културата во Струмица, афирмација на македонската култура, но и афирмација на нашата Струмица во целата таа фела која што работи на филмот. Одејќи хронолошки понастанете, мораме да поминеме од култура на тема економија или на тема гасификација, бидејќи во инфоцентарот на Европската унија во Скопје имаше форум кој што го организираше амбасадата на САД на тема енергетика. Како прва и единствена гасифицирана општина во Македонија, општина Струмица, односно вие го презентиравте проектот гасификација. Како помина форумот, презентацијата, реакциите и фидбекот од присутните? Јас сум многу среќен што бевме единствена општина гости на овој високо реномиран форум, каде што дебатира, не знам, представници на Газпром, на Елем, директори на Окта, на директори на Гама, на Евана, на многу институции кои што се работат во областа на енергетиката. Општина Струмица има конкретни ефекти во делот на енергетиката. Покрај замената на штедливите светилки, гасификацијата апсолутно побудува огромно внимание. И посебно во моменти кога се понеизвестна е судбината на националниот гасовод во Македонија, приклучокот до Јужен тек, а Струмица најде начин како да се гасифицира. И еве овие денови гледаме како се приклучуваат веќе домакинства, фабрики. Поминавме цела грејна сезона со јавните општински институции. Та наша презентација со Virtual Pipeline или виртуелната гасификација која што е имплементиран проект во општина Струмица, барем во прва фаза, побудува силно внимание кај сите субјекти, личности, професионалци, експерти кои што се бават на тема енергетска ефикасност, заштеда на енергија и слично. И навистина овој проект се повеќе ќе биде најверојатно копиран од Струмица, имплементиран секаде каде што тоа може. Каква беше реакцијата и по вашата презентација? Знам дека македонската јавност знае дека Струмица е гасифицирана, меѓутоа и ве... Не, ве, прв пат имаше луѓе, лично вие дури што... експерти кои што се таму, беа в чудо невидени како тоа е возможно. И посебно изненадувањето беше што тоа е самото направено од општински собствени средства. Значи тоа не се ни грантови, ни фондови, ни владини пари, ни ништо. Туку една општина, просечна во државата од средните општини, направила примарна гасоводна мрежа во својот град, веќе прави секундарната мрежа, каде што се приклучуваат домакинства, фабрики, и навистина самите ефекти со заштеда од преку 65%, кои што се преку 230 000 евра само од енергенсот за загревање на јавни општински институции, покажува самите резултати се сами по себе значаен фактор. Така да, форумот беше на толку високо ниво организиран од амбасадорот Волерс и Американската амбасада со секторот за енергетика и гости од Америка, кои што беа овде присутни. Самиот проект е прв ваков во цела бивша Југославија. По теркот на овој проект веќе Хрватска сака да ја гасифицира државата Хрватска, која што наместо Compressed Natural Gas или CNG, одат со Liquid Natural Gas или течен природен газ, каде што ти имат море, преку морето со бродови ќе го носат до Хрватска, ќе го пуштат во цевка и ја гасифицират на еден начин голем дел од Хрватска, се со крајна цел да имаат алтернативи во делот на набавката на газ, да не зависат само од еден субјект. Тоа го возможува и нашиот проект, уште еднаш подсетувам, ние досега носиме од Бугарија, но секогаш можеме да земеме од гасоводот кај Куманово или Скопје, од Грција можеме да донесеме од гасоводот во Грција, од пристаништето во Грција. Засега е најевтино од Бугарија? Најблиско е Бугарија, така. Најевтино е, но кога зборувате за енергенци, еве дојде зимски период и не дај Боже Газпром ги затвори вентилите, тогаш Бугарите ако немат, треба и ние да немаме. Секој пат го имаме ТАП, тоа е Трансатлантик Пайплайн, кој што оди од Азербајџан преку Турција, Грција, под Јадранското море поминува за Италија и тера понатаму кон Европа. Таа ни е втора алтернатива. Егејското море ни е трета алтернатива, кој што е на 120 км од Струмица, така да целата таа алтернатива во сите развојни компоненти на енергетските стратегии е еден од најзначајните делови. Дали имате алтернатива ако сопре некоја добавка или набавка на самиот енергенс, што ја прави Струмица релативно многу посигурна, поспокојна во делот на обезбедување на овој енергенс. До сега го користиме само за грејење,
Но може да предпоставите што значи кога ќе се приклучат еден Санкерам, еден Житострумица, Гросструмица, не знам, Изолмакс, сите фабрики во Струмица, ако во текот на производствениот процес сопре енергенсот се користи и за технолошкиот процес, веднаш мора да се има втора алтернатива како тоа ќе се препокрие од токму друг извор и некогаш не прашувајќи дали е тоа поскапо за денар 2 или 3, важно е да го има, да так. Производството не сопре. Вие спомнавте секундарната мрежа, а пред само 3 дена и првиот човек на Струмица Газ, господинот Зоран Китанов, најави дека од понеделник ќе има приклучување на домакинствата на гасоводната мрежа. Еве, мислам дека граѓаните би сакале да бидат запознаени и конкретно и од вас да чујат, значи кои улици, кои подрачи од градот би можеле еве да тоа е да скоро, се приклучат за следната скоро грејна цела осма урбана заедница, цела не цела, ама две третини од втора урбана заедница, тоа е една третина од градот скоро. Значи ќе кажам, Вапцаров училиштето се до крајот на градот, Никола Карев училиштето се до крајот на градот. Значи, тој дел е целиот веќе со секундарна мрежа, по сите улици помината изградена, те се новите 4 километри на соводна мрежа која што е изнаправена, заедно дополнително, каде што секој граѓанин таму веќе може веднаш од понеделник буквално да се приклучува. Драго ми е што преку 350 барања имаме за приклучок на гасоводот, така да голем дел од граѓаните кои што ќе интензивираат оваа своја постапка за наредната грејна сезона, ќе се греат на газ. За мене е многу значајно стопанството, зашто заради тоа што ако го направам конкурентен повеќе Житострумица во производството на лебот или не знам Изолмак во производството на изолационите материјали, не знам Агрокор или било која фабрика во Струмица, тоа значи дека ќе бидат поконкурентни на странските пазари, повеќе профит ќе има за нив. Се надевам дека платите повеќе ќе покачат, ќе отворат нови работни места. Целта и првата смисла на гасификацијата од примарен аспект е поддршка на стопанството, да го јакнеме тоа стопанство кое што дава плати на нашите граѓани, а после тоа е грејење на домовите, грејење на училиштата, градинките, болниците и сите јавни институции. Јас се надевам дека знаат сите државни институции, се надевам дека ќе поднесат барање за приклучок и ќе адаптират своите системи, пред се болницата која што троши огромни количини на нафта, а најверојатно другите институции, пошта, телеком, фондовите, управа за приходи, подрачните единици на земјоделие и сите други, за да можат дефинитивно да користат ефтин енергенс. Само за предпоставка, ако сме трошиле 370 илјади евра во сите општински институции за грејење, сега имаме 230 илјади евра заштеди. Значи, трошиме 150 до 160, 70 илјади евра. Тоа се е квалитет... на нафтата, само да знаат така е, тоа се квалитетни пари, кои што може секоја фирма, секоја домакинство, секоја јавна институција, така и државните институции да ги употребат за многу важни потреби за предграѓаните, ако се јавните институции. Ние заштедата ја постигнавме не само на разликата на цената. Општината, знаете, доста инвестираше во замена на прозорци во училиштата, инвестиравме во замена на самите системи за грејење внатре. Значи, кабинетите во гимназијата нема што да се греат ако не функционираат 100%, кога функционираат, тога се греат. Имавме пракси во училиштата во зимскиот период, пример од Нова година до 20 јануари, наставниците одат на работа. И заради тоа што имат состаноци во наставничките канцелари, се греа цели училиште. Тоа веќе не го дозволуваме, се разбира. Подобро греалката на струја, тој простор да се затоплува, гасот да не се троши. Имавме вакви интервенции или не знам, температурите се 18, 21 степен, нема што системот за грејење да се уклучува. Централниот систем од Струмица Газ, кад кинесите институции, прво кабинетот на градоначалникот и општинската зграда, понатаму сите други јавни институции во функција на заштеда. Во ова време во кое што живееме, најуспешни, најефикасни, најпрофитабилни, најекономични се оние кои што знаат да заштедат на трошоците од своето работење, се обидуваме да и тие трошоци квалитетно ги искористиме. Така, општина во Банско, во село Банско имаме почиста и поквалитетна вода, се пушти во употреба новиот таложник на филтер станицата. Колку време беше потребно за да се спроведе овој проект? Мене ми е многу драго заради тоа што е финализација на еден крупен, сложен и многу драгоцен проект за граѓаните од село Банско. Банско имаше водовод 2005 година, но беше изуништен. Значи, секој граѓанин како нашол, се приклучил го кап, ќе ја скапе цевката, ќе се приклучи на самата цевка и водоводот беше целосно уништен.
Таму изградивме целосно нов водоводен систем. Изградивме нов резервуар, нова каптажа, изградивме нов потесен цевковод од горе до самото село и сега ова каптажа која што е конечната има за цел да игра функцијата на таложник, која што само по себе возможува самостојно без енергија перење на самите филтри и со тоа го отстрануваме конечниот проблем на жителите на Банско, а тоа е кога имаше дождови да имат матна вода. Значи, водата е таму прекрасна, изворска, планинска, сега на овој начин имат и бистра вода и со тоа е решен овој проблем. Вкупниот проект е финансиран од буџетот на Обштина Струмица, 3 милиона 730 илјади денари, точно до денар не ме фаќајте, но преку 3 милиона и 700 илјади денари средства, но е од драгоцено значење за граѓаните во Банско. Така, предаден е во употреба малиот градски парк во Ново Руво, неколку месеци траеше реконструкцијата на самиот парк и еве сега го имаме во старински, може да речеме, стил, малку поразличен од предходно. Така е. Сакавме да го додржиме духот и споменот на нашите струмичани. Се радува многу на овој проект. Радоста е присутна и кај граѓаните, оти секоја нова зелена површина паркче убавина на нашиот град. Се трудиме да ги возобновиме. Минатата година го завршивме големиот градски парк со целосната реконструкција, нови патеки, езерце, нови канделабри, нови зелени површини проширивме на тој дел целосно. Нови канти, нови клупи, комплетно го реконструиравме. Сега тоа се случи со малиот градски парк. Јас сум многу среќен, секој ден кога одам на работа, ги гледам луѓето го ползуваат од сабајле до касно во ноките, така да ова представува едно прекрасно каче за овој повисокиот дел на градот, каде што од најмалите до најстарите генерации може да уживаат, а секако старите да се подсетуваат на убавата младост, времето поминато во малиот градски парк и целото ова ново Руво е завршено со активности на Обштината и Комуналец. Чини некаде 1 милион и 800 денари, 800 милиони се од Обштината, 1 милион денари се од собствени средства на Комуналец, кој што ги инвестира во целосната негово возобновување и реконструкција на малиот градски парк. Така. Во однос на инфраструктурните проекти се завршија градежните активности во долниот дел за изградбата на ободниот канал. Уште колку остана, бидејќи според вашите најави требаше водниот канал да биде готов пред неколку месеци. Што се случи? Што се одолговлечија тоа е работите? Ненормално, јас имам изборувано овде на емисиите, ненормално тежок проект. Затоа е државен проект. Од самиот старт, државата дигна раце од него, ние сами го завршуваме со сите наши капацитети кои што ги имаме. Значи, ако државата има цели агенции за патишта, цели оперативи министерства за ова работа, ние го имаме комуналец кој што ни е на припомош со сето она знаење, ресурси кој што го има. Јас прво да им се заблагодарам на вниманието на граѓаните во делот на транзитниот пат, беше прекопан транзитниот пат за да ја завршиме веќе долната фаза. Овде е веќе тоа завршено, уште спојките треба да се завршат. До вторник или среда ќе можат веќе екипите да се префрлат на довршување на горниот и последен дел. Тоа значи дека двата пороја се офатени целосно може да функционираат, а останува третиот порој кој што е Бошко Буха, кој што ги офаќа тие буици и води кои што доаѓаат за да може целосно ободниот канал да биде пуштен во употреба. Се работи за поставување уште на 3 бетонски цевки во горниот дел и околу 6 или 8 беа пластични цевки со спојката која што е веќе направена на раскрсницата Бошко Буха со Бетовенова, за да можеме комплетно да го пуштиме во употреба ободниот канал. Секако после тоа следува санација и на транзитниот пат, санација на улицата која што доаѓа према булеварот Маршал Тито, но и горе на Бетовенова, Бошко Буха, целосно цементирање, која што во иднина, што ќе значи за градот, ќе нема тие поплавите кои што ни се јавуваат по Младинска и по сите улици околу Младинска, на Маршал Тито горе, ќе ги нема земјите кои што ги гледаме при секој пороен дош со кесиња, ѓубриња и се. Целото ова ќе биде едно решение, кое што од старт ќе го видиме колку, дали 100%-но ќе биде одстрането, или одреден процент ќе можеме да го премостиме само со тирелски зафати за офаќање на странични делови кои што не се офатени во ободниот канал. Знаат граѓаните колку насушна потреба е ободниот канал. Тој чини со ова довршување дополнителни 600 и нешто илјади евра, средства обезбедени исклучиво од буџетот на Обштина Струмица. Многу важен приоритетен проект,
се скративме од многу работи во овие изминати години за да можеме тоа да го исфинансираме како приоритет, иако државата требаше да го исфинансира, но сепак заедно со Советот, после многу дебати, одлучивме дека треба да го внесеме во буџет, макар за 2-3 години да го реализираме и еве крајот се гледа на ободниот канал. Така, кои други активности се во тек или треба да следуваат според програмата за 2013 година? Добро, јас најавив уште во првата емисија, општината веќе со својот ребаланс на буџет најави целосно поинакво однесување во делот на она што значи општинско работење. Зошто е тоа така? Општината има прилично изградена добра инфраструктура. Проектите кои што во иденаки се реализираат се пред се од модернистички, естетски или друг вид на градби кои што ќе се градат во Струмица и во населените места. Традиционално продолжуваме со таму да ја довршиме инфраструктурата, посебно во некои села каде што не е довршена, но најмногу од средствата ќе одат во делот на опремувањето на индустријските зони. Зошто? Заради тоа што кога сме подготвени скоро и прво сме едно од најдобрите, ако не најдобра општина со целосната и подземна и надземна инфраструктура, можеме да си дозволиме целосно посветување на продуцирање на нови работни места. Сакам, како градоначалник, заедно со Советот, да покажеме дека може да се отварат фабрики и во нашата Македонија, еве овде во Струмица, така да овие денови почнуваат пробивањата на патишта во неколку индустријски зони, каде што големи оперативи ќе влезат со дејствување за отварање на пристапни патишта, подземни инфраструктури, канализации, водоводи и слично. Тоа значи помали буџети во иднина. Значи, кога ќе го предложам буџетот за 2014, веќе ќе биде драстично помал од традиционалните типови на буџети. Што значи тоа? Дека се откажуваме од голем дел од комуналиите, кои што влегувале во општината. Тоа значат големи попусти за секој што ќе инвестира во општината, во производствен погон, фабрика, стоварище, сервис, сето она што трајно вработува и осигурува трајни работни места, а ние за возврат со тоа што го имаме како средства ќе градиме инфраструктура, некаде ќе партиципираме дури и во електрификација, трафостаници на ваквите производствени објекти, се со крајна цел да отвараме нови работни места. Овие денови веќе се распишуваат јавни лицитации, доаѓаат странци кои што ќе ги обелоденам кога ќе ги купат тоа земјиште, нивна замолница е заради бонитетот кој што го градат како странски компании, можам само да најавам нов странски субјект кој што ќе отвори 250 нови работни места во Струмица, каде што на задоволство се надевам на Струмичани ќе решиме голем проблем од невработеността пред секај младите луѓе. Значи најава за нови инвестиции во градот. Okay, таа е само една, а некаде крајот на јули или почетокот на август веќе ќе објавиме нова јавна лицитација за две нови фабрики, едната е домашна, едната е странска. Во зона Сачево веќе ги дадовме одобренијата, таму се градат два објекти. Се надевам дека во текот на летото ќе стартуваат уште 4-5 заедно кои што отвараат нови работни места. Она фабрика која што е фарбара, пределница и текстилен дел од страна на грчкиот инвеститор во зона Сачево, се надевам дека ќе ја добие потврдата на интегрирана А дозвола која што дава Министерството за екологија како еколошка студија одобрение, за да како последен документ тие веќе си ги плаќаат комуналите на рати, за да може да го добијат конечно одобрението, за да влезат во изградба на овој погон кој што ќе отвори преку 400 нови работни места. Најавувам, интерес е даден веќе налог за објавување на јавна лицитација за изградба на приватна детска градинка. Мислам дека тоа ќе биде нов квалитет на живеење, граѓаните и младите брачни парови се се повеќе зафатени. Која локација е, ако веќе е позната прилика? Локацијата е во градот, се разбира, не би можел да ја кажам конкретно, тоа е за јавни намени, за да не нарушам амбиент на потенцијален инвеститор за ова работа. Во духот на транспарентност, еве го најавам како еден проект, каде што се јавува домашен инвеститор за ова работа, кој што има и свој дечиња и го чувствува потребата и проблемот со целодневно квалитетно згрижување на децата со сите атрибути, секако кој што во приватниот дел ќе чинат повеќе, но ќе го имаме како опција кој што значи квалитет на живеење. Почнуваат со изградба и неколку други објекти значајни за граѓаните, може да видат граѓаните како се тампонира веќе драйвинг рејнџо или делот на мини голфот кој што е во близината на стадионот во Струмица, кој што треба
некаде заклучно со крајот на летото да прерасне веќе во нов спортски терен поинаков кој што го нема кај другите граѓани, кај другите градови за потребите на граѓаните. Ова е прва ваква инвестиција во државата, а продолжуваме со изградба на доста инфраструктурни објекти кои што ќе се случуваат во текот на летото. Тоа се довршување на улиците во селата Велјуса, во Баница, во Водоча имаме, во Рич и во Попчево и во Раборци. Тие се неколку населени места кои што не останаа, како и во август пред почетокот на школската година неколку главни улици во градот ќе бидат целосно со втор слој, како и завршувањето на крпењето на дупки, хоризонталното шпартање на самите улици, така да повеќе активности се веќе во тек. Се надевам дека целото тоа ќе значи едно ново руво на општината. Иако е кризна година, се трудиме во рамките на финансиските можности да ги решаваме инфраструктурните проблеми, да го разобновуваме и градот и населените места во кои што живееме сите. Заврши учебната година, од аспект на општина, дали сте задоволни од работата на училиштата, од тоа како спомина целата таа година? Значи, јас сум задоволен, ако тоа го гледаме по делот на награди, признанија, први места, републички, државни... Имаше во изобилство. Тоа е своевидна потврда за тоа што значи квалитетот на образованието, спореден со сите други општини во државата. Комплименти за раководните тимови, за наставниците кои што работат со децата генерално. Секаде има одредени чесни исклучоци, би ги рекол каде што треба дополнително разговори, мотивации и слично, но образовниот процес во Струмица заврши успешно, завршија дури уписите, еве овие денови во првиот дел на уписите во средните училишта, во основните училишта исто така можем да кажам дека секој од училишта се обиде да внесе нешто ново ова година, иако во време на криза продолжуваме со проектите кои што се поврзани со училиштата. Неколку веќе ги пуштивме во употреба, некои ќе стартуваат, го најавам Сандо Масев со новиот кров, соларниот систем, кровот го правиме со собствени пари, но новиот фотоволтаичен систем на самото школо ќе биде една новина која што сакаме во текот на летото да ја завршиме. Периодот се користи за овие работи. Градинките не се исто така многу важни. Морам да го нотирам проблемот. Има, да, имаше проблеми. Знам дека последната седница на Советот беше особено жестока. Како планирате да го решите проблемот со нормалното работење на градинките во Струмица? Значи, работењето на градинките во Струмица е голема мака. Не само за мене како градоначалник, за Советот, за директорот, за секретарот таму, за целиот наставен кадар. За што се работи? Традиционално трошоците на градинката растат. Зошто? Заради тоа што нафтата растеше, растат прехранбените продукти. Имаме некоја инфлација постојано во годините наназад. А најважно од се, за нас е многу драго, но некој пат и не можеме во целост да му се израдуваме, што бројот на дечиња расте, згрижени во градинката. Значи, ако сме имале 500, па 700, па 900 дечиња сега, парите кои што се пуштат од државата во блок дотацијата, трите години наназад паѓат. За 2,5 милиона, за 3 милиона и 200, за 2 милиона и 700, значи преку некој 8,5 милиона сме скратени од средствата. И ако општината не интервенира со 8,5 милиона пари, одвоени од граѓаните, наместо да правиме улици, тротоари, водоводи, канализации, ние ги насочуваме да ги препокриеме тие недостатоци на средства. Ако тоа не го направиме, на 1 септември требаше да ги затвориме градинките. Со последниот ребаланс на буџет ставивме 8,5 милиони на градинките за да може да ги додржиме во делот на квалитетното згрижување на децата од најмалите групи до најголемите групи. Се разбира тоа сите клонови за да може да обстојува системот. Пуштивме писмо до Министерството за труд и социјална политика и за финансии. Оти сме на вистина редок случај ваков, каде што толку драстично се намалуваат финансиските средства. Ако сме стартувале со, не знам, со 40 милиони денари, сега сме на некој 32 милиони денари од блок дотацијата, тоа е за една година, и плати, и храна, и грејење, се што значи, одржување на градинките и се што значи внатре. Од наместо 40 милиони, како растат трошоците на животи, е требале да пораснат за некој 44-45, ние сме на 32 милиони и навистина тоа е многу тешко. Благодарение на заштедите што ги покриваме со гасот, имаме дел препокривање од некои 2,5 милиони денари, некои заштеди, иначе ќе требаше да определиме 11 милиони денари, сега да ги додржиме градинките.
Така да во тој дел мора да знаат граѓаните какви се состојбите, таму се изгрижуваат нашите дечиња. Убаво е тоа што не само од градот, многу населени места се носат дечињата овде на изгрижување и се надевам дека во иднина ќе отрезнеме Министерство за финансии и труд и социјална политика да водат грижот и тие по закон се должни да ги обезбедуваат овие необходни средства за самите детски градинки. Најавивте и две нови градинки, ако не се лажам, една во Куклиш, една во Банско, една во Муртино. Една во Муртино, една во Куклиш и една во Просеникова. Во Просеникова, така, извинете. Регионално да ги поставиме, за да може така да помогнеме и на селата кои што се надвор од општина Струмица. Како би требало да течат активностите околу 2014 е замислено двете да се отворат, 2015-та третата. За рационално да пристапуваме дел по дел, за да не алоцираме многу средства. И тоа голем дел од градинките ќе се и во објекти кои што постојат се наши нефункционални, неупотребливи досега, ќе ставиме во употреба, голем дел од инвестициите ќе бидат во опремување со кревечиња, со играчки, со она што значи организација на детска градинка, но ќе значи по блиска пристапност до самите родители, не само од селата каде што се, туку и од околината. Тоа значи Моноспитово, иако е од Босилово, очекуваме да дечињата доаѓаат тука или не знам Бориево, Робово и другите села покрај Сачево, Банско, Габрово и може и Колешино и слични, да бидат токму насочени овде за да го скратиме патот на патување на родителите кои што до ден денеска еве имаме дечиња кои што од многу далечни села се носат во градот, доаѓаат ги зимаат после и слично, се со крајна цел да бидат згрижени додека нивните родители се на работа. Општина Струмица доби еден престижен сертификат за поволно деловно обкружување во југоисточна Европа. Што значи тоа? Ние сме една од редките општини кои што го имаат овој сертификат. 18 општини во цела Југоисточна Европа го добија овој сертификат. Во Македонија две, една од двете општини е општина Струмица. Тоа значи мониторинг едногодишен наназад целосен на општината дали ги исполнува условите, беа монитирани сите. Општина Струмица доби преку 90% од можни 100 моделот на исполнување на условите да го добиете тој сертификат. Зошто е важен овој сертификат? Овој сертификат стига до секоја голема фирма во цела Европа. Посебно до фирмите кои што се заинтересирани и прават мониторинг каде да инвестират во Југоисточна Европа, однапред ке знаат дека Струмица е деловна поволна бизнес дестинација или friendly бизнес, пријателска бизнес дестинација, каде што е силна потврда и сигурност за некој инвеститор да инвестира овде. Критериумите беа многу комплицирани, кои што значат од можноста на понуди, поволности, локации, инфраструктурни подготовки, административно поставување на општината, лесно приклучување кон енергетскиот систем, комуналните услуги, собирањето на сметот, еколошките аспекти, буквално ти прават скенинг на се во општината, дури во делот на гостопримството на граѓаните, работоспособната сила, капацитетот за работен ангажман, комплетно се. Така да, со преку 90% поени, во Загреб, раководителот на локален економски развој, еден од неговите соработници во самото одделение, беа присутни на церемонијата, каде што беше доделен овој сертификат за деловна пријателска бизнес дестинација. Се гордеам со тоа, заради тоа што кога меѓународниот фактор ви прави мониторинг, овде нема привилегии, овде нема прогледување низ прсти, да го добиете тој престижен сертификат е огромна работа. Сакам да се заблагодарам на сите кои што дале впечаток во таа работа, дали се тоа граѓаните, дали локален економски развој, урбанизмот, комунални дејности, одделението за екологија, правниот сектор во општината, комуналните наши предпријатија, сите заедно кои што дадоа допринос професионално извршувајќи своите услуги, своите задачи како услужни дејности на граѓаните, за да може да добиеме вакви престижни преку 90% од можни 100. Така. Фудбалскиот клуб Тиберија стана второлигаш, клуб кој што и вие го поддржувате. Дали Струмица може да се надева на враќање на фудбалот на големи врати? Еве и Хоризонт Турново има значителни успеси така, оваа сезона. Така, значи тоа е силен подстрек пред се за Струмичани од градот Струмица, кои што традиционално се навивачи или
е влезено во, во крвта, буквално Беласица или Тиверија, фудбалот како спорт, но верувам и на целата струмичка јавност. Еден силен подстрек, надеж со овој успех што Тиверија веќе неколку години се мачи да го постигне, тоа да оди напред во лигата. И Тиверија е првиот второлигаш кој што го имаме овде од нашиот регион, кој што ги охрабри и навивачите, и фудбалерите, и спортските работници да бидат малку пострекни од порано со тој успех. Баражот кој што се играше во Штип не направи стрекни, победувајќи со 1-0, иако бевме први на табелата во третата лига за југоистокот овде, успеавме да дојдеме до успех и да се пласираме во втората лига. Успехот е уште подрагоцен, знаејќи дека од втората лига отпадна, мислам дека 8 екипи, стесната е лигата со многу помалку екипи, е сега што значи квалитетот ќе биде многу голем. Се надевам дека ќе имаме помагатели сега од бизнис секторот да можеме да достоинствено се представиме и не само тоа, да конкурираме и за првата лига, се надевам. Тоа зависи на вистина колку бизнис секторот во Струмица ќе го помогне фудбалот, а е вака второлигашки, каде што може да понуди маркетинг, програм, мислам, презентација на деловниот сектор кај нас. Јас сум и председател на управниот одбор на Тиверија. Еве јавно ќе кажам, оној кој што ќе застане со преку 30% од финансиската конструкција на Тиверија, сме подготвени да дадеме да го носи неговото име на неговата фирма или слично. На пример, ќе стои Тиверија и фирмата која што би го поддржала на дресовите и слично, се со крајна цел да ни помогне. Општината ќе продолжи да помага, сигурно како второлигаш ќе одвоиме повеќе средства, но тоа не можеме бесконечно да го правиме. Јас и приватно ја помагам Тиверија доста години, ќе продолжам да ја помагам приватно, но апелираме ве до бизнис секторот да се вклучат во овој наш второлига, ќе ги вратиме спортските навивачи на стадионот Струмица и да уживаме во квалитетен фудбал кој што можеме да го понудиме за струмичани. Станува ли Струмица конзулски град? Покрај Република Молдави имаме втор почесен конзулат на Република Хрватска, кој што пред неколку дена еве се отвори во нашиот град. Сигурно е голема чест за Струмица како град, меѓутоа еве показател дека сме интересни како општина. Така е, тоа за мене представува потврда дека Струмица боди очи на страна поубаво. За да може да донесат одлука за град од 40.000 жители, југоисточно во државата поставен, дури не е ни централно, па да дојдат до конзулатот сите, побудил голем интерес кај одлучувачите од надвор од Македонија, тоа се владите на Хрватска и Молдавија, да отворат конзулати токму во Струмица. Тоа е прво голема чест, голема можност за презентирање на Струмица надвор од границите на Македонија, а и секако одлична можност за економски активности, деловни активности. Самите конзулати треба да мотивираат дополнително странски инвестиции овде во Струмица. Ние сме подготвени како општинска администрација целосно да им асистираме секогаш за се што им треба. Дали е за деловни субјекти, за граѓани или слично, но и вториот конзулат од Хрватска, кој што ни е многу поблиску територијално со постојни фирми како Агрокор веќе во Струмица, дополнително се за нас мотивирачки, секако и Молдавија, не е многу далечна, но сите се заедно мотивирачки дека во иднина ќе бидеме дополнително, со посебно внимание во делот на одлуките на големите компании од овие две земји да инвестираат овде. Како градоначалник имам право да се надевам дека тоа ќе охрабри и други земји. Се надевам. Ние соработуваме, комуницираме, пуштиме. Има ли некој најави интерес? Има најави, но во делот на дипломатијата не е добро да се спомнуваат однапред, оти нема некој одлуки донесено се уште, но знам дека овие два конзулата веќе се охрабрување за многу земји да го направат токму тоа тука. Ако Македонија направи убав исчекор со добивање на датум за преговори, на пример, тоа би значило веднаш носење на одлуки на многу странски влади за да отворат конзулати овде во Струмица, а да се дефинирате како град на конзулати, како една битула што не е досега, тоа значи посебна привилегија. Доаѓаат луѓе, трошат пари овде, оставаат за нашето стопанство и за граѓаните, така да представува позитивен дел од многу аспекти. Така. Додеме на област култура повторно, бидејќи пред некој ден имавте веќе пресконференција за одржувањето на вториот летен фестивал Струмица Open Fest. Најавивте кои ќе бидат гости, дел од програмата која што е планирана, иако е за еден месец, еве
Дали веќе како општина, бидејќи сте главен покровител на настанот, сте подготвени да пречекате, се надевам, 10.000 граѓани гости на овој фестивал? Се надевам повеќе од 50, 70, 80 илјади граѓани, гости што би дошле нас, заедно со нашите струмичани, се разбира. Подготвен ли е градот еве за една Општината, таква бројка? администрацијата ни е целосно подготвена. Ако некаде има простор за ова работа, има во Струмица. Имаме голем плоштад, кај што можеме да го Како ќе се организираме. реши паркингот? Дали ќе има затварање на одредени централни Како и улици? лани. Значи, во голем дел од улиците ќе се обидеме да го организираме самото паркирање. Се разбира, најголем дел од паркинг просторите се на периферијата организирани, за да не го блокираат сообраќајот, тоа беше и лани така. Ќе ги спомнам автобуската станица, паркингот што е околу спортската сала, целиот овој тој простор, одредени други простори кои што ги имаме на периферијата на градот, од влезот на Валандово, да се остават се со крајна цел централното подрачје да биде максимално функционално. Лани тоа успешно го организиравме, Министерството за внатрешни работи доста ни помогна со посебни агенции за обезбедување во целиот тој дел. Се надевам дека и граѓаните не се подготвени, едно да се веселат и да уживат во културните манифестации на домашните и странските пејачи, но секако и да бидат добри домаќини за тоа нешто кои што ќе ни дојдат. Голем процент од семејствата од Струмица си имаат свои роднини, пријатели од многу градови ширум државата кои што си ги канат на гости, од лани почна таа традиција. Се надевам дека оваа година ќе биде исто така. Навистина просторот дава неповторливо уживање и неповторливи спомени, барем во тие финалните 3 дена, но морам да продуцирам за граѓаните. Јас лани ги практикував сите денови од Струмица Open Festival. Посебен е шмекот и убавото задоволство и чувство кога сте на поетските вечери во паркот, директно кај езерцето, на филмските проекции во амфитеатарот и театарските представи во летниот амфитеатар, на ликовните колонии, сликањето од младите уметници и сите уметници во градот кои се прават и во горниот дел на градскиот плоштад. Ова што ќе се бармен купот, што ќе се организира на Лебливиџијската улица е навистина атракција. Трката на келнери оваа година, која што ќе биде од 19-ката се доле према Заир, или екстрим, или сега ги викат Пијар кафе и PR кафе Амор. и Амор, во тој дел ќе бидат организирани трката на келнери. Сите си имат свој, или концертот на музичкото што ќе се држи во малиот градски парк. Значи, ќе се обидеме за граѓаните да обезбедиме без пари пуканки, водички, целото тоа за да се чувствуваат комотно, пријатно, дека внимание е посветено кон граѓаните и да конзумираат култура од секаков аспект. Струмица не е само странските 3-4 пејачи кои што ќе ни дојдат. Имаме десетина македонски пејачи кои што ќе бидат овде, но најважен дел се и останатиот дел од не само естрадата музичка, туку и оној дел што значи театар, филм, поезија, музика во делот на концертната музика од музичкото училиште и секако сликарството во делот на ликовната уметност да може целосно да се конзумирате и да се ужива во нив. Најважните звезди кои што ќе дојдат се Северина, тоа е во на 18-ти. Исто така овде ни е Риблја чорба и Желко Самарџич како странски звезди. Постојат и многу други домашни звезди, ние ги најавивме Кирил сите. Чајковски, да не го Кирил заборавиме. Жајковски, да не го заборавиме, многу нашите групи, секако кои што не се од Струмица, исто така присутни овде, кои што ќе се презентираат. Сакаме да направиме посебно за поменот на Гоце Арнаудов, тука е неговиот роден ден, поврзан манифестација. Се надевам дека и споменот бележито ќе биде до тогаш завршено, за да биде поставено во малиот градски парк во духот кога правиме вака фестивал од областта на културата и музиката. Гоце Арнаудов и сеќавањето за него сигурно ќе биде добре дојдено, кој што било е и ќе биде голема гордост на струмичани, што токму Гоце Арнаудов беше наш струмиченец и силен афирматор на македонската култура. Изминати во период општината поддржува доста хумани настани, особено концерти. А синоќа имавме еден таков во Центарот за култура Антон Панов, кој што го организира невладините организации на чело со Борка и Струмичката естрада. Општината беше поддржувач. Еве, задоволни ли сте
Знам дека имаше добар одзив на граѓаните, добра забава. Јас стигнав на завршувањето на концертот, каде што ги видов сите среќни лица на публиката кој што излегуваше од хуманитарниот концерт. Навистина активноста под организација на Борка и со многу наши здруженија и совет, младинскиот совет и многу други невладени организации во Струмица успеа да продадат преку 720 карти. Масовноста беше максимална, а и веселбата и квалитетот на самиот концерт беше навистина неповторлива работа. Ги видов од Велес автобусот кој што беа доедени жени, членови најверојатно на здружењето Борка, од една од донациите оди за женичка од Велес и целото воодушевување, тие нема зборови да го пренесат. Јас сум горд, не бев на самиот концерт, беа нашите советници таму, секако, но сум горд еве и без мое присуство што се организираше ова и сум спокоен и среќен градоначалник, ова Струмица може ова целото да го направи. И навистина овие хуманитарни концерти станаа кај нас традиција, најверојатно и кризата си има своја потреба за ова работа, но овде е душата на народот. Учеството на преку 720 луѓе со 560 седишта кои што сте постојат во Домот на културата само по себе кажува за чувството, за душата на струмичани кои што сакаат да помогнат на оној кој што му е најпотребна помошта. Така, вечерва, меѓутоа и синоќа, Струмица има уличен фестивал, првиот Баскер Фест, иако неколку години го имаше во затворен, од затворен карактер, сепак гостителските објекти на Леблевиџиската улица посакаа едно поголемо случување кое што општината го поддржува. Еве, можеме ли да им се доближиме на метрополите? Имаме ли мегдан за една таква манифестација? Синоќа беше прекрасно. Јас бев гости на Баскер Фестот на самата Леблевиџиска улица. Ја избрахме локацијата, сакаме да дадеме поддршка на гостителите од тој дел. Во делот кога го направивме плоштадот со градското корзо се до Партизан, го свртивме најверојатно вниманието на потрошувачите или луѓето кои што одат во гостителските објекти во еден сегмент малку повеќе кон доли. Сакаме да го вратиме малку назад за да има равноправна фер шанса секој да заработи, но и граѓаните да бидат растеретени и навистина насекаде во целиот овој пролетен, летен и есенски период. Со тоа сакаме да продуцираме внимание на посетеност повторно кон Леблевиџиската улица. Таму беше пријатно целото, тоа имаше доста луѓе. Иако пред да почне имаше дош, почна се одржа, штом заврши дождот за почна повторно да врне. Денеска вечерва додека трае емисијата, знам дека таму повторно има прекрасно манифестирање на она што значи Баскер Фестот. Навистина ова е изведба на луѓе дојдени од страна, од многу земји ги гледам дека се тука представува неповторлива или за сега барем во Струмица невидена од ваков карактер, екзибиција кој што знаат сите тие луѓе да ја представат и се надевам дека тоа го збогатува летото на нашите струмичани. Што друго може да се направи да се врати животот на Леблевиџиската улица? И еве едно подпрашање, има ли иницијативи таа улица да го добие и официјално името Леблевиџиска улица? Нема иницијативи, но кога ќе ги отвориме, ако се уште ги нема, јас ќе ги предложам. Многу малку граѓани го знаат вистинското име на улицата. Јосиф Јосифовски свештерот е вистинското име на улицата, никој не го знае. Леблевиџиската улица, како продолжува пред кино Балкан, после продолжува Јосиф Јосифовски свештерот. На тој дел, секако кога ќе ги отвориме, ние имаме неколку иницијативи. Не брзаме многу заради тоа што е кризно време. Луѓето треба да менуваат лични карти, пасоши, најверојатно заради самите адреси. Во некое подобро време ќе го отвориме и тоа. Сакаме да ставиме улица Борис Трајковски. Имаме многу периферни улици кај што е проширен градот, се уште се со бројки. Пример, зона Север цела е. Улица зона Север. Немам ни бројчиња, име и презиме на улицата што се вика. Улицата кај Агрокор, се уште се вика улица Агрокор, значи мора да ѝ дадеме име на самата улица и многу други улици кои што се отворени при проширувањето на градот. Чекаат за крштевање. Така е, кога ќе дојде тоа, ќе го направиме. Сакам, како градоначалник, да помогнам во Леблевиџиската улица и токму тоа го правиме. Значи, ние луѓето што се членовите на Баскер Фестот ги сместуваме, се грижиме за нивната исхрана, ни помагаат секако и приватни фирми и други општински институции. Целта е да го потикнеме и вратиме вниманието кон Леблевиџиската улица, но еве апелирам, ако не слушат и угостителите од Леблевиџиската улица, мора да бидат иновативни, мора да бидат менеджери. Не може општината да биде предприемач за нив.
ја направивме прекрасно изгледа Лебљуџиската улица со целиот тој амбиент со гранитот, канделабрите, новите канти, клупички, се што е поставено. Но да привлечат внимание, тие мора да предизвикат одредени вакви дешавки или случувања кои што се случуваат. Ние ќе ги подржиме во секој случај. Зошто? Заради тоа што даваат плата на наши струмичани таму работат. Тоа се наши угостители. Дај Боже да заработат, ке инвестират, ке реновират, ке направат нешто ново. Таа е смислата на подршката која што општината ја дава, но мора да бидат повеќе креативни. Ние ќе бидеме, но ние не сме како општина бизнисмени. Ние сме помагатели на бизнисот, на граѓаните, на се. Така да, ако бидат тие повеќе креативни, може да се обраќаат кон општината, а ние да застануваме и да ги помагаме сите нивни замисли, кои што би допринеле на враќање или би рекол рамномерна распределба на потрошувачкиот капацитет во општина Струмица. Господине Заев, тоа би било се од овој прв дел од емисијата Отворено со градоначалникот. Јас мислам дека она што се случуваше овој месец го исцрпивме како тема и настани. Почитувани гледачи, до овој момент телефоните на ТВ каналот беа отворени, она што како ваши прашања се поставени за едно 15 минути, ќе имате можност да ги слушнете и прашањата се разбере и одговорите на она што ве интересира. Предлагаме една кратка пауза, па се враќаме со вториот дел од емисијата. Почитувани гледачи, продолжуваме со вториот дел од емисијата Отворено со градоначалникот. Пред мене се прашањата кои што во писмена форма и преку телефон се стигнати во нашата редакција. Имено, има една реакција која што пристигна од наши гледачи дека ТВ каналот ВИС нема глас на нивните ТВ приемници. Морам да кажам дека проблемот не е во нашата телевизија, бидејќи најверојатно проблем имаат кабловските оператори кои што не пренесуваат. Во секој случај ви се извинуваме што не можете да ја следите оваа емисија. Сепак има репризни изданија, па се надевам дека ќе го надополните она што го пропуштате оваа вечер. Господине градоначалник, дали сте подготвени да почнеме со прашањата? Да, гледам, многу прашања има, но дозволете. Доста прашања. Прво тие од претходната емисија. Се разбира оние кои што остана од минатиот месец. Така, беа две прашања и директно ќе поминам на одговори на прашањата. Во врска со прашањето од гледач од село Куклич, сакаме да го известиме дека постапката за избор на најповолен понудувач за крпење на ударните дупки е во тек. Штом ќе биде завршена, ќе се изврши поправка на улиците во село Куклич. Значи тендерот е распишан, треба да овие денови заврши и веднаш ќе почнеме со тоа. Во врска со поставањето прашање од претходната емисија на Отворено со градоначалникот, од станарите на зграда број 7 на улица 24 октомври, се работи за пренамена на стамбен во деловен простор во приземјето на истата, зашто има согласност од собствениците на сите станови во зградата. Одобрението за адаптација и пренамена е со број 19-604 од 25.12.2012 година. Тоа беа двете прашања и одговори. Е, ова се вечерашните прашања. Почитуван градоначалник, сакам да ве прашам дали е во план да се асфалтира улицата Херој Карпош. Сакам да ве известам дека на истата улица повеќе денови немаме улично осветлување, па ве замолувам да ги известите надлежните за проблемот. Значи, еве вака, можете да известите систем 48, директно во службите на општината да известите за секоја улична светилка која што не е променета. Истовремено, Херој Карпош ова година не е влезен за втор слој. Ево, тригодишниот буџет, најверојатно идната година ќе биде за целосно санирање. Честитки од навивачката група на Тиверија до градоначалникот Зоран Заев за големиот успех на Тиверија за влегување во втора лига. Прашање, кога би можеле да не примите на разговор кај вас, имаат оставено контакт телефон? Добро, честитки до ваш навивачите на Тиверија, верните навивачи би рекол на Тиверија. Сега се надевам дека ќе го зголемиме и умасовиме бројот на навивачи на Тиверија. Можете во текот на идната недела да се јавите во општината за да можеме да закажеме термин за прием на навивачите на Твери. Три прашања од еден гледач. Кога ќе почне гасификацијата на земјоделското земиште? Едно од прашањата. Второто, дали ќе се става нов слој на главната улица во село Куклиш и докаде е изградбата на ободниот канал на кое што одговоривте во претходното? Ободниот канал одговоривме во претходното прашање. Втор слој на главната улица не е под општината, тоа е регионалниот пат Р605, поранешната бројка е директно под Агенцијата за државни патишта, а гасификацијата на Куклишко поле сакаме уште оваа есен да ги пуштиме првите цевки кон полето на село Куклиш.
За емисијата Отворено со градоначалникот, почитуван градоначалник, честитки за изборот за трет мандат, сакам да ви се заблагодарам за помошта што ни ја дадовте на нашето семејство и ќе ви бидам благодарна до крајот на животот, анонимна гледачка. Поздрав за градоначалникот, почитуван градоначалник, сакам да ве пофалам за се што имате добро сработено со нашиот град. Сакам да ве информирам дека на транзитниот пат, односно на улицата Климент Охридски, кога врнат поројни дождови, се собира многу вода. Моја идеја за да не се собира вода е да се направи едно мало корице и да се спои со поројот, на тој начин ќе се спречи да нема вода на оваа улица кога има поројни дождови. Жител на улицата Климент Охридски. Се надевам дека хидроинженер граѓанинот, заради тоа што се поклопува со решението кое што во моментот го работат, се работи за пробивање на вичнаците заедно со цевковод за атмосферска вода, ќе се насочи кон коритото на поројот Крушевска република. Тоа е решението кое што во моментот се работи, ќе добие своје одобрение и во скоро време ќе го реализира. Уште прашања? Од еден гледач повеќе прашања. Дали оваа година ќе има менување на водоводните цевки и на кои места? Секоја година дел од водоводните цевки ги променуваме. Значи, во градот 88% се променети цевките. Остана секоја година, се надевам дека до 2017 беше плано да ги промениме сите цевки кои што остана. Се променуваат цевките на улиците кои што се паралелни со транзитниот пат Климент Охридски. Значи, еден дел е улицата Илјо Шопов, еден дел е Коста Бозов, еден дел е улицата Боро Поцков, Ката Поцкова, на тој дел на градот, другиот дел е улицата кај Крушевска република, паралелниот дел кој што излегува заедно со транзитниот пат, зависи од динамиката на комуналец, како име во делот на стратегискиот план за промена на тие цевки, секоја година дел по дел ги променува. Дали е во план да се закрпат дупките на 5 ноември? 5 ноември ова година ќе има целосен втор слој. Значи ќе има претходно да крпење на дупките кога ќе заврши тендерот, но до крајот на годината ќе имаме втор слој од црквата Свети Кирил и Методи, целиот 5 ноември преку Чурлински мост се до раскрсницата со улицата Бетовенова. Што се планира да не се загадува толку градот во зимскиот период? Гасот. Природниот газ во Струмица е една од она што го правиме во делот на спречување на загадувањето. Знаете дека загадувањето доаѓа од возилата, од оджаците кои што горат дрва, нафта, мазут и слично, со замена на овој ефтин енергијанс, кој што е еколошко гориво, се надеваме дека веќе и бензинските станици ќе се приклучат на природниот газ, поминува гасот покрај сите скоро бензински пумпи во Струмица, каде што и со преадаптација на возилата на природен газ како многу ефтин енергијанс, пополека ќе го намалуваме загадувањето во градот Струмица. Дали е во план да се продолжи булеварот Маршал Тито до излезот на градот? Булеварот ќе го продолжиме некаде 2016, може и 2017 почетокот, од проста причина што улицата Климент Охридски е со втор слој. Сакаме употребната вредност да ја зголемиме, така да во иднина се надеваме дека ќе се користи така, нема се уште потреба. 2016 или 2017 ќе го изградиме и булеварското решение од Жито Струмица се до терминалот и после терминалот, односно кај задниот дел на Неметали Огражден. Голем поздрав до најуспешниот градоначалник. Повторно гледаш со повеќе прашања. Сакам да прашам, дали е во план да се асфалтира улицата Тодор Чучков? Тодор Чучков, ова година имаме интервенција. Тоа е високиот дел на градот. Имаме еден дел решавање на имотноправни односи или пак давање на согласност со страна на граѓаните. За да го решиме, се работи за комплексен зафат во горниот дел на трета урбана и дел од четврта урбана заедница, за да можеме да го санираме тој дел. Повторно за 5 ноември, следно прашање, дали е во план да се закрпат дупките на улица Ѓорче Петров? Не, ова година немаме таква улица влезено за крпење на дупките. Дали е во план да се стават бекатон плочки на улиците кај Стара болница? На улиците кај Стара, тоа е улицата Димитар Влахов, да, ова година имаме завршување на втората страна на улицата Димитар Влахов, веднаш пред старата болница. Последното прашање од овој гледач е, кога е планирано да се дислоцира турското мало транзитниот пат, ова, на дивата населба? Значи, се работат уште урбанистичките планови, тоа е проект замислен да се реализира во овој трет мандат.
Изградбата предпоставам ќе почне идната година пролета, ако ја завршиме 2014, веднаш ќе почне и дислокацијата, а најверојатно посигурно и 2015 година да биде завршен како проект. Почитуван градоначелник, пред се дозволете да ви го честитам изборот по трет пат за градоначелник и председател на СДСМ, советување дека ќе бидете уште поуспешни во овие функции. Ве молиме во повеќе ваши емисии, а и време, бидејќи во три буџетски години, вклучувајќи ја и оваа година, предвидовте средства за отворање на пристапни улици во Урбан блок 25 и 26, при што до сега не е ништо сторено. Со изградбата на каскадата, а и асфалтниот пат спрема Попчево, во целост ни се затворија патиштата кои ги користиме со возила за нашите имоти. Од асфалтниот пат во урбанистичкиот план за блок 25 и 26 има урбанизирано приклучок на две улици. Интервентно ве молиме, отворете само една со што ќе се овозможи непрекинат пристап и ќе се отвори можност за заинтересирани граѓани да отпочнат со градба во тој дел. Со почит заинтересирани граѓани. Договорот е потпишан, универзал градба го работи. Идната седмица треба да почнат, ќе видите булдожерите, со отварање на пристапните улици во Урбан блок 25 или 26 или така наречената елитна населба. Дали може градоначалникот да интервенира кај Обштинската изборна комисија, која што е задолжена да ги исплати парите од последните локални избори? Не, тоа се избирачките одбори и Обштинската изборна комисија на доместоците. Обштината е должна да ги исплати, но согласно закон, штом поминат ревизиите на големите политички партии, тоа се СДСМ, ВМРО да помене, ДУИ, ДПА, ревизијата своите извештаи ги доставува согласно закон до Државната изборна комисија, каде што дава препораки доколку некаде имало нерегуларности или несоодветно законско постапување од некоја политичка партија, за да бидат скратени самите политички партии, но тие извештаи се необходен услов кој што ќе достават до општината како ДИК, ќе ги достават извештаите на Државниот ревизор за да можат да се исплатат парите на избирачките одбори. Така да некаде средината на јули месец ќе бидат исплатени. Второ прашање од истиот гледач, дали наскоро ќе почна реконструкцијата на Царевите кули за да може да се гради жичарницата? Реконструкцијата на Царевите кули ќе почне ова година, жичарницата 2015 или 2016 ќе се гради. Гледачот Куклиш има прашање дали еднаш ќе се реши проблемот со одводнувањето на потегот од мостот спрема прочистителната станица, затворен е од едната страна да не ги прима водите. Ве молам да дојдете лично и да се уверите во овој проблем, вели гледачот. Значи јас имам доаѓено, неколку пати се одводнува каналот, апелирам за поголема грижа на граѓаните во врска со овој канал. Се работи за мостот пред фудбалското игралиште, на каналот кој што води кон прочистителната станица во Куклиш. Ние постојано ќе го одводнуваме и прочистуваме, но мора да има и грижа од страна на граѓаните. Граѓанин со проблем вели, јас сум дипломиран дефектолог и повеќе години чекам работа, па затоа како добра и хумана личност ве молам да ме примите на разговор дали може да се реши мојот проблем. Јас апелирам да се јавите во Одделението за образование, раководител Сонја Чурлинова, да ги оставите вашите податоци. Се надевам дека во скоро време ќе се ослободи некој место за дефектолог заради тоа што општината од лани од септември ги пополни сите места за дефектолози и логопеди во основните и средните училишта, така да ново вработување ќе имаме кога некој од постојните кои што работат ќе заминат во пензија за да можеме да вработиме нов ваков кадар. Малку неразбирливо, ве молам малку да внимавате кога ни ги испраќате прашањата. Ке се обидам да го дешифрирам. Почитуван градоначалник, голем поздрав за вас. Вие сте личност и срцето на Струмица. Без вас, како што не водите, ние имаме толку голем, откако вие не водите, имаме толку голем напредок, како никогаш досега. Благодарност на вас и вашиот тим, Струмица стана како еден мал Париз. Многу сме ви благодарни за тоа што центарот го редивте. Мислиш си во некоја европска метропола, а не во Струмица. Да сте живи и здрави и не се давајте од вашите душмани. Да сте здрави и живи, кога ќе не примите на разговор, поздрав Дејана Георгиева. Ја замолуваме Дејана, друг пат. Малку почитливо, бидејќи навистина многу тешко се чита низиниот ракопис. Благодарам на убавите зборови. Драго ми е кога се гордееме сите со нашата Струмица, со сето ново дело што е направено во Струмица,
без разлика од која доаѓа, тоа е нашето место на живење. Среќен сум што го уважуваме тоа што е направено. За душманите или дали се давам, секако не. Јас допрва се загревам за работа, Струмица е добар мегдан, политиката и нашата земја секако е добар мегдан и се надевам дека во иднина ќе имаме уште многу што да покажеме од тоа што го знаеме и умееме. За прием ве молам да се јавите во Одделењето за контакти со граѓаните, да оставите податоци, да ви се јавиме за да закажеме средба. За емисијата Отворено со градоначалникот, гледач со 4 прашања. Дали е во план да се стави нов слој на улицата Тимот Ренчев? Не. Дали ќе превземат нешто што е што затоа што се собира вода на улицата Климент Охридски? Повторно истото прашање. Ето го, го дадовме одговорот, сигурно го има слушното граѓаните. Кога ќе се постави нов слој на улицата 11 октомври? 11 октомври е за идната година, оваа година е Ристоман Попчевски, кој што Ристоман Попчевски кој што граничи со 11 октомври, не, 11 септември граничи со Ристоман Попчевски. 11 октомври до крајот на годината во еден дел ќе имаме во долниот дел на 11 октомври поставување на втор слој, горниот дел е во подобра состојба. Дали е планирано да се стави втор слој на џебот на улицата Крушевска република кај број 72? Бројот 72 е во долниот дел на градот. Втор слој ќе ставиме од кружниот тек кон Евана, директно горе кон високите делови на градот, значи од десната страна. Од кружниот тек кај Евана, која се качувате по Крушевска република покрај поројот, за да одите се до горе до Бунарот, од десната страна оваа година ќе ставиме втор слој. Поздрав за најуспешниот градоначалник во цела Македонија. Цела Македонија се горде како расте Струмица. Пред некој ден имавме гости кои во Струмица не биле повеќе време и кога видоа едноставно се воодушевија од убавината на нашиот убав град. Секоја чест за градоначалникот, фамилија Ичевски. Благодарам на убавите зборови. Драго ми е што сите се гордееме со Струмица. Следно прашање, почитуван градоначалник, сакам да ви дадам една сугестија, улицата Младинска да се асфалтира бидејќи во некои делови е во катастрофална состојба. Ве замолувам на мостовите на улица Младинска да се тргнат шипките од мостовите бидејќи цела ног тропаат, а граѓаните кои живеат во близина на овој мост се вознемирени. Поздрав од жители на улица Младинска. Значи не можете да ги тргнете шипките заради дилатацијата на самиот мост. Секој мост мора да има одредени дилатации заради тоа што годишно на ниво тоне. И тоа е направено заради балансирање на состојбите помеѓу улицата и самиот мост. Често пати интервенираме да ги поправаме и фиксираме, и тоа ќе го направиме и овој пат. А Младинска е навистина во генерално во добра состојба. Единствено потегот од раскрсницата Ѓорги Василев се до на Ристоман Попчевски, тој дел од Младинска ќе има втор слој уште оваа година. Другиот дел на Младинска е во одлична состојба, не во добра, во одлична состојба. Продолжуваме понатаму. Вечерва секој граѓанин по неколку прашања поставил. Повторно имаме, значи, три прашања. Дали е во план да се асфалтира улицата на влезот во село Габрово? Едно од прашањата. Не, на влезот во село Габрово ќе уште пред влезот на Габрово ќе имаме пробивање на улица кој што ќе води директно до водопадот. Ако ќе имаме асфалтирање на улицата кој што е зацртена за оваа година во Габрово, ќе имаме санирање на влезниот потек во Габрово кој што е подуништен од водите кои што доаѓаат од ридовите над Габрово. Ова е граѓанин очигледно кој што ја познава цела општина, бидејќи следното прашање му е кога ќе се направи тротоар на улица Банчо Китанов од Сандомасев нагоре, а третото веќе е за фекална канализација во село Банско. Значи, овој граѓанин седи од програмата и најверојатно чита таму ставки. Тротоарот на Ванчо Китанов е влезен во програмата оваа година и ќе биде завршен до крајот на годината. Кога ќе се донесе газот до улица Крушевска република? Идната 2014 година. Колку чини да се приклучат домакинствата на газоводната мрежа во пари? 700 евра. Почитуван градоначалник, поздрав до вас и сакам да прашам дали општината има некаков проект за зачувување на старата архитектура во градот.
Обштината не е надлежна за зачувување на старата архитектура во градот, тоа е под Министерството за култура и се работи за објекти заштитени согласно Законот за споменици на културата. Ние секогаш, давајќи одобренија за реконструкција, адаптација, доградби, надградби, се водиме согласно овој закон и внимаваме како ги издаваме. Еден поздрав во подпис Дедо Ѓорги, поздрав за најуспешниот градоначалник на сите времиња, нека ви е честит изборот за трет градоначалнички мандат и со нови сили Струмица да стане уште поубаво место за живење. Да сте живи и здрави, Господ да ве благослови вас и вашата цената фамилија. Дедо вели Ѓорги или Дедо Ѓорги? Дедо Ѓорги, така е подпишен човекот. Благодарам на убавите зборови. Едно од подолгите прашања, почитуван градоначалниче, кога ќе почнете со чистење на каналот на улица Плачковица, бидејќи 3 до 4 пати ги копа улиците Плачковица и Славчо Стојменски. И Белкамен. И прави огромни штети, а вие организирате чистење на тревите по каналот на Крушевска република. Улицата Плачковица е ископана повеќе од една година од нестручно работење на комуналното предпријатие. И после толку време никој не презема никакви мерки, а ние се давиме во прашина и срамни е да кажеме дека живееме во град. Поздрав од група граѓани и се надеваме на решавање на проблемите, бидејќи неколку пати ни ветувате за завршување на истите. Еве вака да се разбираме. Прво ќе одговорам на прашањето. После чистењето на Крушевска република продолжуваме со чистењето на каналот, што е на улица Плачковица. Но да го обвините комуналното предпријатие не е фер, заради тоа што улицата Плачковица, барем во поголемиот дел, е бесправни градби, диво градби. Без одобренија, кој како нашол, така изградил. И сега ние мора да се адаптираме за целиот тој потек, кој што од шкарпите нагоре, при големите порони дождови, налетува и го запушува каналот. Кога ќе погледнете во каналот, кој што поминува покрај куќата, каде што најчесто се запушува, е полн со наслаги, не само од планината, туку и од ѓубришта, кои што доаѓаат од околните куќи, најверојатно од шупи и бесправни градби над каскадата кои што се изградени нагоре. Се надевам дека сите ќе одржуваме животната средина околу нас, за да можеме да предизвикаме барем поретко запушување на овој канал. Овој канал е направен од насушна потреба, следејќи го животот на граѓаните кои што изградиле бесправни објекти во најголем дел, не велам сите, на улицата Плачковица. Ке го прочистиме, ке санираме. Еве, и знаете колку пари имаме потрошено за санација и на подкупувањето на Славчо Стојменски, вториот слој што треба да го ставиме на улицата Белкамен, се е тоа изуништено од сите наноси на вода, кои што доаѓаат заради тоа што канал Плачковица често пати е запушен и не може да ги офати сите води. Пред да продолжиме понатаму, морам да кажам дека вечерва имаме од иста личност најверојатно стигна до повеќе од 30 прашања, бидејќи до сега не се случило овакво нешто, ќе ги прочитаме, меѓутоа, како уредник, имам право да кажам дека следна емисија нема да се читаат толку прашања од иста личност. Верувам дека во една емисија немаат 30 проблеми кои што чекаат да прашат да се решат, бидејќи не е фер спрема останатите граѓани кои што имаат навистина можеби горливи проблеми кои што вредат да се изнесат во јавноста, и затоа еве вечерва нека биде така, ист ракопис во исти плика пристигнати. Меѓутоа понатаму мислам дека е фер да знаат дека нема да примаме поплаки затоа што нема да ги читаме. Некоја намера е. Најверојатно јас не би навлегувала, еве како уредник не би навлегувала во тоа, меѓутоа сметам дека не е фер да се поставуваат една личност да испраќа прашање во толку голем број. Почитуван градоначалник, татко на нашиот град, ви го честитам изборот по трет пат на оваа функција и ви посакувам успех во работата. Мојот проблем се состои во следното, имено јас сум самохран случај. Јас сум социјален случај, пардон, самохрана мајка, но не сум добила веќе 5 месеци социјална помош. Па ве молам вие како градоначалник да ме повикате на разговор во подпис Ивана со телефонски број. Значи, не сме надлежни ние како општина, знаете дека социјалните надлежности се под Министерството за труд и социјална политика и Центарот за социјални грижи, тоа се државни институции, можем да ве упатам таму. Доколку мислите дека сте обесправени, еве нудиме бесплатна правна помош преку адвокати со работници на општината, за да можеме да направиме жалба, тужба и да вашите права ги тераме до крај. Доколку е тоа така, ве молам да се обратите до Одделението за контакти со граѓаните, каде што ќе ги оставите вашите податоци и директно службите ќе постапат за вашата правна заштита. Почитуван градоначалник, голем поздрав за вас и вашето семејство. Сакам да прашам
кога ќе се стави нов слој на улицата Дрварска, Ценка Павлова и Балканска? Улицата Дрварска има втор слој и е добра. Улицата Балканска има втор слој и во одлична состојба. И улицата Ценка Павлова не е за втор слој. Еве, слични прашања. Кога ќе се стави нов слој на улицата Мара Минанова и дали ќе се дали ќе се спои со улицата Антон Панов? На втор слој на Мара Минанова нема да ставиме, но спојката на Мара Минанова со Антон Панов ќе биде завршен во текот на оваа година. И тоа се надевам во текот на летниот период. Дали Струмица има услови за изградба на концертна сала? Има Струмица услови за изградба на концертна сала. Едно од моите ветувања на изборите кои што поминаа за избор на градоначалник во текот на овој мандат ќе ја поставиме. Дали во овој мандат ќе инвестирате во туризмот во Струмица? Да, во многу објекти, во делот на три локации. Едната локација Чамчифлик со изградба на пейнбол, голф терен, со изградба на параглайдерска патека и многу други спортски објекти. Исто така втората локација во делот на Банско, кај што ни се топлите води, со спа центри Акваленди, и третата локација развој на руралниот и планински туризам во делот на Ормали, Дорломбос и Мемешли. Уште еден поздрав за најуспешниот градоначалник на Струмица. Сакам да истакнам дека човек како вас немало и ќе нема уште многу години. Струмица ја направивте вистински велеград на кој цела Македонија ни завидува, па дури и гости што ни доаѓаат од соседството. Пред неколку години имавме гости од Србија во Струмица кои што не биле повеќе од 30 години и кога го видоа новиот изглед на градот, беа воодушевени. Значи, граѓани од Струмица. Благодарам на убавите зборови. Со убави зборови за вас. Во продолжение, поздрав за градоначалникот, сакам да поставам неколку прашања. Старата чаршија да се направи како широк сокак во Битола. И има сугестија да се стави фонтана во малиот градски парк. И како да се направат повеќе паркинг места во градот, ова се идеи. И дали ќе се направи кружен тек кај семафорите, кај жито Струмица. Дали ги запомтивте или да ви ги... Ако заборавам, ќе ми подсетите назад. Кружен тек кај жито Струмица веќе поднесувавме барање до Агенцијата за државни пат. Што знаат дека транзитниот пат е државен пат. За првиот кружен тек на влезот кај Добрејци чекавме една година. Го добивме и го направивме за булеварот. Исто така чекавме пола година. Сега очекуваме овде. Ако добиеме согласност, идната година ќе поставиме кружен тек. Не чинат многу пари, а се навистина многу функционални. Предпоследното прашање... За повеќе паркинг простор во градот. Повеќе паркинг простор постојано отвараме. На крајот ќе воведеме и припет паркиралишта за делот на булеварите, каде што ќе ставиме ред. Но, и меѓу другото, ќе се обидеме да ги одвратиме голем дел од граѓаните да функционираат со возила, да се движат почесто пеш или да користат велосипед. Секоја можна јавна површина, сакаме да направиме дополнително паркинг простор, за да го растеретиме и успокоиме градот од возилата. Само ќе ве подсетам, доаѓа 2 август, доаѓаат и нашите луѓе кои што работат во странство. Градот станува уште по-хаотичен од она што е сега. После тоа, како е? Имаше идеја за поставување фонтана во малиот градски парк и секако да се направи од старата чаршија широк сокак. Јас сум среќен ако да добиеме согласност од собствениците и корисниците на објектите да го направиме целиот потек на улицата Маршал Тито или старата чаршија како широк сокак, но за таа работа треба да добиеме согласност. Сум подготвен и не само тоа, како економист, како искусен човек, како човек кој што можел да виде на секаде по светот, убедувам и верувам дека со отварање на ресторанти, устителски објекти, ќе предизвикаме внимание за заживување на старата чаршија, а секако и самите бутици кои што работат на тој дел. Тоа се организира целосно, можеме да го направиме, не чини многу пари, но не треба согласност од собствениците на објекти. Анонимен граѓанин, и фонтаната нема така, да ја правиме во малиот градски парк. На местото на фонтаната, порано што била отворена, ќе биде споменикот на Гоце Нолдов. Така. Поздрав за градоначалникот, честитки за третиот градоначалнички мандат.
Господине градоначалник, сакам да ве известам дека кога има пазарен ден во нашиот град се ствара хаос и некои луѓе не се паркираат правилно. Ве молиме како чесен човек да преземете мерки и заедно со надлежните да се реши саботниот хаос. Директно само пријавувајте, пајак службата стои на располагање со асистенција на МВР. Наша задача е да ги креваме возилата и казнуваме кои што не се паркираат прописно во делот на булеварите. Навистина тоа е повеќе изразено кога се пазарни денови, тешко се наоѓа паркинг простор, итат луѓето и брзат за завршување на своите обврски и ги паркираат возилата многу често непрописно, да се јавуваат за да ги отстрануваме овие пропусти и слабости. Честитки за третиот градоначалнички мандат од граѓани и ви посакуваат да бидете доживотен градоначалник. Господ да ви даде здравје и среќа на вас и на вашата фамилија. Благодарам на убавите зборови, тоа доживотен тешко, току благодарам на убавите зборови. Одиме понатаму, поздрав за градоначалникот. Дали е во план да се прошири улицата Младенска? Улицата Младенска не е во план да се прошири. Почитуван градоначалник, голем поздрав за вас. Сакам да ве прашам, дали ќе се прави булеварот од улицата Братство и Единство до новата автобуска станица и кога е во план да се реализира? Едно од прашањата кои што се поставени. Булеварот од улицата Братство и Единство до новата автобуска станица е направен. Идната година ќе го правиме мостот, кој што ќе значи продолжување на улицата кон Просеникова и ќе стигне се до улицата кај Агрокор. Тоа едната година ќе се направи, а есента ќе се пробие таа улица од другата страна кај што поминува покрај Агрокор, значи 2014-та мостот. А булеварот е направен, токму тоа е булевар Братство и Единство, буквално, кај што завршува на Братство и Единство со транзитниот пат или улицата Климент Охридски, се до каналот на водочница реката е направен булеварско решение. Второто прашање од овој гледач е дали ќе се менува оградата на поројот на улицата Крушевска република? Не, ќе се префарбат. Пред две години ги префарбувавме оградите на мостовите и оваа година ќе имаме делумно префарбување на оние кои што се оштетени. Дали ќе се става втор слој на улицата Младенска? Да, само на потегот помеѓу раскрсницата Ѓорги Василев до улицата Аристоман Попчевски. И последното прашање од овој гледач, кога ќе почне изградбата на отворениот пазар кај касарната? 2014 есента ќе заврши 2015 летото. Други прашања од гледач, што ќе преземете во врска со неплаќачите на вода? Ќе продолжиме да ги опоменуваме, тужиме и ќе правиме извршени. Огромен е процентот на неплаќачи и покрај субвенциите кои што ги дадовме на социјално загрозените лица, треба да знаат граѓаните дека директно наредба од мене е комуналец да ги наплати своите побарувања. Имаме разбирање за рати, за одложено плаќање за се, но како што се плаќаат сметките за струја, така мора да се плаќаат сметките и за вода. Комуналец не е во сјајна состојба, мораме да ги наплатиме побарувањата. Кога сме можеле, сме знаеле да отстапиме по 36-7 милиони денари за субвенционирање на социјално загрозени граѓани од неколку категории, така да знаат граѓаните дека одиме ригорозно во делот на наплатувањето на сметките за вода од страна на комуналното предпријатие Комуналец. Второто прашање е дали редовно се враќа кредитот по МЕА програмата? Да, секоја година редовно го враќаме кредитот. Следно поздрав за градоначалникот. Сакам во моје во име на семејството да ви го честитам изборот за трет градоначалнички мандат. Сакам да ви известам дека во врска со легализацијата на куќата поднесов барање уште кога излезе тој закон и еден месец подоцна поднесов и елаборат, па сакам да ми одговорите зошто толку многу време чекам, инаку сум ваш поддржувач Костадин во подпис. Без разлика поддржувач или не, ние одиме равноправно со граѓаните во зависност од трите комисии како ги распределуваат предметите заради поефикасно делување. Работат три комисии. Апсолутно интервенираме некои луѓе кои што имаат причина за тоа, заради тоа што се 9360 барања, до сега имаме некаде околу 2000 легализации завршени, итаме колку што може побрзо да завршиме таа работа, а по закон имаме право уште многу време, неколку месеци и години пред нас за да завршиме со самата легализација. Така да, ако е навистина насочна потреба, обратете се до службите, ќе дадат приоритет на предметот, но одиме буквално мали по мали, села по села, распределени се комисиите дел во селото, дел во одредени урбани заедници во градот, се со цел брзо да завршиме за сите.
Кога е, што стана со проектот звучна сигнализација на семафорите пред Глобал? Пропаднаа два тендери, се надевам дека во иднина ќе биде завршен со третиот тендер кој што ќе го распишеме. Почитуван градоначалник, вели граѓанин, има реакција, како татко на градот треба да имате еднаков третман кон сите со граѓани. Јас поднесов барање за прием кај вас, но до ден денес никој не ми се јавил, а камоли да ме повика на разговор. Јас ве разбирам и вие сте човек со обрски, но мојот проблем е... Јас имам проблем, најверојатно и сака да разговара. Поздрав, Атанас, оставил телефонски број. Јас ќе го земам, за да може повторно да се јавиме. Немаме се уште некој кој што чека повеќе од 14 дена, заради тоа што во рок од 14 дена во најмала рака се разјавуваме. Значи, луѓето кои што обраќаат до нас, не правиме со сите средба, невозможно е со сите средба, но ги контактираме по мејл, по телефон, за да го кажат проблемот и да се впуштиме во негово решавање. Ке се јавам јас или некој од надлежните служби, за да го поставите проблемот и да се обидеме да го решиме. Еве неколку прашања од Тања. Дали ќе се менуваат уличните светилки со штедливи низ целата општина? Тања, се надевам дека од Струмица, може стоа со регионалната телевизија од некој друг град. Сите 125 живини светилки на територијата на општина Струмица пред година и пол се заменети со 30 ватни неонски светилки кои што штедат огромна количина на енергија. Општината во просек штеди 1 милион денари секој месец. Кога ќе почне да се гради отворениот пазар кај газарната? Повторно истото прашање. До кога изградбата, до каде изградбата на новите фирми кои што ги најавивте? Предпоставувам за зона Сачево се мисли. Две веќе се градат. Другите во текот на летото ќе почнат да се градат. Еве најавивме и нови фирми кои што производствени погони кои што фирми ќе градат во на територијата на нашата општина. Колку средства општината годишно одвојува за културни манифестации? Околу 500.000 евра. И последното прашање, зошто нема повеќе клупи за седење на градскиот плоштад? Заради тоа што по проектирањето на стручните луѓе е сосема доволно. Две прашања од гледач, дали е во план да се асфалтира улицата Стив Наумов и дали е во план да се асфалтира улицата во центарот на Банско, бидејќи е ископана и со дупки? Улицата во центарот на Банско и Стив Наумов во еден дел само ќе се асфалтира. Таму каде што тоа од дождовите е подкопано, урнисано и ќе има целосна санација на тој дел, а на централната раскрсница, ако мислите на влезот кон хотелите и кон селото, уште летото ќе биде асфалтира. Еве уште прашања. Кога ќе се стави нов слој на улицата Ванчо Китанов? Значи, за улицата Ванчо Китанов, реков, за едниот дел, долниот дел, ќе биде завршен ова година, другиот дел е во добра состојба. Дали во Струмица има услови за изградба на зоолошка градина, прашање од гледач? Има услови, во иднина ќе поставиме зоолошка градина. Дали е планирана и кога реконструкција на каналот на улицата Крушевска република? Почна реконструкцијата на каналот Крушевска република, се чисте овие дена. И последното прашање од овој гледач, дали е планирано да се направи пат до водопадите од кај хотелот Цар Самуел? Само не можам да дешифрирам, најверојатно Габровските. Габровски се тие во нашата општина. Ова година нема да правиме директно од кај хотелот Цар Самуел пат, туку ќе има пешачка патека, која што ќе ги поврзува Банско и Габрово се за туристичко користење на водопадите за оние туристи кои што се сместени во хотелските комплекси. Сакам да дадам една сугестија околу одржувањето на Струмица Open Фестивал. Наместо 10 дена манифестацијата да трае цел месец, така да има и поетски вечери и се што е предвидено во програмата. Дали е во ред мојата сугестија? Одлично, ама пари нема толку. За 30 дена. Општината партиципира со 3 милиони денари, а некаде вкупниот буџет на фестивалот е околу 7 милиона и 500 милиони денари. Значи, останатиот дел од 4,5 милиони, се до 125 милиони евра е тоа некаде, доаѓаат токму од пиварите, изнаимувачите на шанковите, приватните фирми кои што сакат да се спонзорираат, и еве апелирам од Струмица да се спонзорираат, да го искористат тој дел, доаѓа од тој дел. И таа е максимум финансиска конструкција која што можеме да одржиме, толку и расходи трошиме во делот на плаќањето на пеачите, организацијата на сето она што значи материјално работење во организацијата на самиот фестивал.
ако навистина не се проблем парите, би го направили цела година, така да ќе имаме постојано фестивал кој сака да оди, но реално чини многу пари и во време на криза јас сум среќен што и ова можеме да го правиме. Очигледно граѓаните се доста креативни, бидејќи имате уште една сугестија, Ленинова да биде надземна улица. Може би во некое друго време, кога општината би имала уште повеќе пари од тоа што го има, за да може да се направи надземна улица, но еве за кејф или среќа на гледачите, идната година ќе направиме надземен пешачки премин на главниот влез пред Глобал кон Управа за приходи. Следно прашање од анонимна гледачка, вели куќата е легализирана, платено е на километар, стигнато е решение да платиме, но постојано ни се јавуваат дома да го платиме тоа што е напишано во решението, а нели треба да го платиме во рокот 6 години. Мислам на тоа дека тоа дури има и политичка позадина што ни прават толкав притисок. Не, точно 6 години. 6 години општината после вашата легализација треба да го урбанизира просторот доколку не е урбанизиран. Во самото решение ви пишува рок за плаќање. И тоа е согласно законот цитирано. Значи, колку е рокот што е за плаќање, толку оти. Ако не го платите, ќе го одбиеме решението и предметот мора да го затвориме. Ако е тоа тешко, треба да се обратите во делот на Обштинската администрација, Одделението за урбанизам, да ви објаснат како тоа се прави. Заради тоа што во управна постапка, ако не ги затвориме ваквите предмети и да го изгубите правото за легализација, може да се случи да самите службеници кои што носат одговорност за ова работа да се принудени да ваквите предмети ги затворат, а со тоа најверојатно ќе го изгубите и правото за легализација. Ве молам за да не се случи тоа, а доколку не можете тоа да го платите во рокот законски предвиден внатре, да се обратите до службите за да може да го регулирате овој проблем. 30 на граѓани ви доставиле допис и петиција со подпис, значи почитуван господин градоначелник, со голема почит кон вас ве се обраќаме повторпат. Поголем број на граѓани од улицата Браќа Миладинови со број 3735 и од улицата Илјо Шопов со околните куќи, со голема молба и бараме да ни излезете во пресрет и помогнете да се отстрани спортското игралиште поставено пред 5-6 години позади зградата. Ова игралиште е поставено до самите дворови и тераси и се ствара таква врева и галама, непочитување на времето за одмори, безобразлукот од момчиња на возрасти до 20 години, индиректно провоцирање, играње фудбал и кошарка по полнок. Тропање по тераси, влегување во дворови, тоа си нема ни почеток ни крај. Тоа место и вие самите знаете дека е густо населено и по наше мислење, на спортско игралиште не му е местото таму. Овде живеат луѓе со нарушено здравје, стари луѓе кои што одат на работа во смени, мали дечиња што им треба мир, а не да си бегаат од домовите. Сите ние сакаме да имаме убава околина и не сме против да биде сето зелена површина направено, на пример детско какче, каде ќе се играат мали дечиња кои не прават нерет и не ја загадуваат околината. Затоа ве молиме, почитуван градоначалниче, да ја разгледате оваа наша молба и се надеваме дека со ваша помош ќе го решиме овој за нас навистина сериозен проблем. Уште еднаш напоменуваме дека не сме против и немаме проблем ако ова место целото биде зелена површина и направено како детско каче за мали дечиња, да биде убава и чиста околина за доброто на сите нас. Вие доставуваме и петицијата од станарите од двете улици и тоа само дел од петицијата. Може. Значи, читајќи го овде, приметив нешто, ќе го коментирам на крајот. Ова игралиште неколку пати е тема на дискусија овде на ова емисија отворена со градоначалникот. И се работи за карче каде што еден дел од граѓаните сака да го имат игралиштето и тоа е навистина полно. И предпоставувам предизвикуваат галама и помалите и поголемите наши сограѓани кои што се присутни на тоа игралиште, но овде имаме и стари или возрасни луѓе кои што нивните дечиња веќе станале големи и не го користат игралиштето, па сега на тие луѓе им смета. Само едно што приметив, а може и вие ќе го приметите преку камерата, тоа тие матичните броеви со петицијата со сите тие нули не да се неке да се вистинити баш. Не знам што е поисправно. Тоа игралиште јас го поставив како градоначалник, се радував на тоа игралиште и тоа е во моето старо мало. Знам еден куп луѓе кои што сакат да го ползуваат тоа игралиште, заради тоа е полно во летниот период. Ако го дигнеме тоа игралиште, ќе имаме петиции од другите зашто тоа е дигнато.
Може би заедно со правниот сектор ќе организираме ние една анкета или мини референдум на целото мало тамо, за да видиме што е вистината. И најверојатно тоа ќе го направиме, доколку мнозинството од граѓаните каже да го тргнеме, ние ќе го тргнеме и ќе го однесеме во друго мало, каде што сака тоа да биде. Еве вака да го решиме. И приметувам се јавува проблемот баш во летните периоди. Најверојатно проблемот е ваш, е присутен, имам разбирање за таа работа, но не знаеме како и кому да погодиме. Но го приметив тоа на петицијата, ги познам тоа се мои соседи и двајцата луѓе со нули матични броеви, тоа подписите од позади. Во секој случај ќе ја провериме работата, ако мнозинството од граѓаните го сака тоа, ќе го направиме тоа. Ако мнозинството сака да остане игралиштето, ќе остане игралиштето. Еве уште едно од подолгите прашања. Почитуван градоначалниче, ви го честитам изборот за председател на СДСМ и ви посакувам успеси во двете функции. Имам да ви поставам неколку прашања во врска со комуналец и арогантниот однос на одреден раководител, имено ние неколку комши од улицата Цветан Димов кај затворот. Бевме да пријавиме дека на диво на водоводот има приклучено многу луѓе кои што ги вадат бавчите и се друго. Господинот ни рече дека знаат за тоа, а не можат ништо, бидејќи комуналец таму нема нивна водоводна линија. Ние си плаќаме, немаме вода, а останатите не плаќаат и си ги вадат бавчите. Ве молиме, ако не преземете ништо, и ние ќе ги извадиме водомерите и нема да плаќаме и ќе ги доставиме по комуналец. Поздрав. Јас ќе го проверам тоа, но тоа што го знам, се работи за цевка за техничка вода која што поминува покрај целиот суфилар. Директно и води кон филтер станицата и таа вода не е од филтер станицата, чистата вода филтрирана со сите дејствија технички кои што се одвиваат во филтер станицата не е иста заедно со тоа што го имаме во градот. Заради тоа така одговорил раководителот од комуналец, каде што директно комуналец нема организиран систем за водоснабдување, за вода за пиење на делот на Софилар. Знаете дека таму се бесправни градби, кога се градат бесправни градби, нема официјални приклучоци со водомери за водата за пиење. Така да јас ќе интервенирам, заради тоа што и техничката вода не може да се користи кој како сака за оваа работа, но истовремено не е причина пак вие да ги извадите водомерите, оти законските казни се големи и токму од тие причини не би дал препорака тоа да се прави од ваша страна. Поголемо прашање или констатација има од граѓани кои што живеат најверојатно во близина на Струмица Табак. Вели, дали не е дојдено времето Струмица Табак да си оди од центарот на градот, бидејќи со својата негативна работа еколошки го загадува целиот тој простор со голема прашина што ја емитува од Сабајле до Сабајле. Дали треба да има разлика од бившиот Борис Кидрич и сегашната Струмица Табак во врска со вентилацијата? Првиот имаше суперфилтер станица што секоја прашинка ја собираше и ја носеше каде е местото, а Струмица Табак погон манипулација, сета прашина преку вентилатори ја вади надвор и го закадува целиот простор до центарот на градот. А дали грчкиот газда сака да отвори исто таква фабрика за обработка на тутун во друга држава како што е Струмица Табак, 100% нема да му дадат. Зошто се тие огромни шлепери кои доаѓаат за утрото на тутун и кои што прават голема збрка во сообраќајот по самите улици пред самиот Струмица Табак? За утовар на тутун, најверојатно. Најверојатно, не можев да го... Да, за утовар на тутун, што прават голема збрка во сообраќајот по самите улици и пред самиот Струмица Табак, кои често пати се редат колони од возила, чекајќи шлеперите да влезат во монополот. Тие шлепери секојдневно го прекршуваат законот затоа што има знак за забрана на тешки моторни возила и самите се прашуваме кому служат тие знаци, зошто се поставени само за да личат. Благодариме однапред и многу поздрав до онда најмалите до градоначалникот, кои што велат за да растеме не треба чиста, незагадена околина. Тоа најмалите не знаат да пишува така. Од постарите е напишано. Ева вака. Значи, таму беа и Државниот инспекторат за екологија и Обштинскиот инспекторат за екологија. Минимум условите за работење во урбано подрачје кои имат исполнето. Апсолутно, во иднина треба да се стават некои си, не знам, и други видови на филтри за да целосно се отстрани таа работа. Но дислокацијата на овој објект знам дека буквално не е возможна од проста причина што
За да се дислоцира целиот монопол некаде надвор од градот, треба милиони и милиони евра, кој што не верувам дека ниту Грчот, ниту било кој може да ги обезбеди во овој период. Затоа тенденцијата е целото ова да биде под контрол и да биде во рамките на законските нормативи на работење, од проста причина што е во урбан дел на градот и не гледам дека решението е со дислокација. Оти невозможно, со не, утопија е да се дислоцира монополот. Секако, ако собственикот биде спремен тоа да го направи, општината ќе обезбеди локации, ќе ги даде, буквално можеме да направиме замена за таа локација, да дадеме друга каде што овде би се изградиле куќи и слично, но тоа е приватна собственост каде што општината не смее ништо да чепне во делот на собствеността. Собствеността е уставна категорија во Уставот на Република Македонија. За тешките товарни возила тоа што се спомнува, иако има знаци за забрана, се знае за дотур на роба, за одзимање на роба, се дава посебна согласност од општината, каде што се знае каде оди камионот, колку време се задржува и кога излегува. Како камион, тоа е регулирано со Законот за локални патишта. Одиме понатаму. Како прво, сакам да ве поздравам вас, водителите, кои прекрасно ја водите оваа емисија и сите вработени во ТВ каналот ВИС, кои успешно си ја работат својата работа, благодарение на убавите емисии кои ги презентирате. ТВ каналот ВИС е еден од најгледаните канали во регионот. Благодариме многу за поддршката. Воедно сакам да го поздравам најдобриот, најхуманиот и меѓународен човек, неопишлив по неговата добрина, градоначалник на сите времења. Струмичкиот народ никогаш нема да има ваков градоначалник која направи Струмица толку убава, секој што живее во неа се гордее што живее овде. Благодарение на вас, градоначалниче, извинете, да сте ни жив и здрав и уште многу, многу години се додека имате сили да ја водите Струмица како што ја водевте досега, се гордееме со вас. Сакам да ве прашам и да ве замолам нешто. Имам две прашања. Првото прашање е: живееме на улица Дрварска, која граничи со улица Балканска, односно првата раскрсница после Илинден хотелот, кога се оди спрема дистрибуцијата од десната страна, на самото кјоше има прехрамбена продавница, а од другата страна на редот на хотелот Илинден, на кјошето има автоперална. Би сакале да ве замолиме дали може да се стави пешачки премин, затоа што пред некој ден ќе сгазеа едно дете кое излегуваше од продавницата, за малку ќе се случеше трагедија. Многу брзо се вози, исто така кога некој камион истовара во продавницата, кога се излегува од таа продавница нема никаква прегледност дека доаѓа автомобил, повторно може да има некоја трагедија. Пешачки премин има кај хотел Илинден и дури кај кружниот тек кај дистрибуцијата. И за луѓето што живеат на тие две улици, тие пешачки премини се многу далеко. Второто прашање... Не да одговорам. Да. Значи, август месец, секогаш пред школската година, ги шпартаме или поставуваме хоризонтална сигнализација. Убаво е укажувањето, ова е прометен дел, доста луѓе поминуваат и учениците кон Никола Карев, кој што доаѓаат од центарот на градот. Тоа е една од централните улици, така да убава е сугестијата на преминот на Балканска баш на улицата Дрварска, ќе поставиме пешачки премини. Второто прашање, дали може или вие, или кој е надлежен, може би полицијата, да стави малку ред со возењето на тие големи мотори кои бучат и ги плашат и бебињата и возрастните луѓе? Дали може да им се стави забрана за да не возат со толкава брзина во доцните часови или пак да имаат друго место одредено каде ќе може да се вози со голема брзина и со толкава бучава? Однапред ви благодарат граѓани од улиците Дрварска и Балканска. Прво благодарам на убавите зборови, првиот дел од прашањето го одговори, вториот дел е целосно под надлежност на МВР, но еве да бидам и позитивен, реално секоја година МВР, секторот за сообраќај, односно одделението за сообраќај при секторот за внатрешни работи, прават акции на секаде, ги гледате во доцните часови во текот на денот како ги сопираат пред се моторните возила, односно моторите кои што харат буквално полетото, тоа е многу масовна појава и за жал секоја година се поголема. Многу често од ваквото брзо возење има и жртви на млади луѓе најчесто. Се надевам дека и оваа година МВР се поинтензивно ќе работи. Ние ќе направиме уште еден состанок, едно писмо ќе пуштиме дека има апели од граѓаните да тоа го интензивираат, се со цел поредовните контроли да стават по безбедносен ред во текот на во делот на урбаното јадро на градот Струмица. Следното прашање од жители на улицата Крушевска република, каде што вели е зградена фурна,
која собствениците ја користат за остварување на профит и секојдневно се повеќе и повеќе го развиваат нивниот нелегален бизнес. Фурната работи секој ден, значи доаѓаат луѓе и носат за печење, а собствениците добро си наплаќаат. Нашиот проблем е во тоа што фурната е изградена незаконски и истата има толку низок очаг што при секое незино палење целиот чад влегува во нашите домови. Нашето барање е упатено до вашите градежни инспектори, а посебно до инспекторите за животна средина. Ние се обраќаме до вас и бараме истите да излезат на лице место и да го увидат горе наведеното, бидејќи ние овде соседите од околината секојдневно се гушиме од чадот од фурната и воздухот е толку загаден што едноставно немаме чист воздух за дишање, туку се гушиме во чад. Ова е официјална пријава до инспекциите. Даден е бројот на точната адреса, ќе дадам одговор следната емисија на ова прашање. Следното прашање е кога целосно ќе биде пробиена улицата Струма, веќе 3 месеци, не 3-4 години, пардон, така. Е во иста состојба. Кога конечно ќе се реши овој проблем? Решивме имотноправните спорови на двата собственици на земјиште. До крајот на оваа година се надамот ќе биде целосно завршено. Во Чемалак асфалтираниот пат е богатство, кога ќе се пробијат една-две улици лево од патот во долниот дел за да почнеме да градиме со дозвола, а имаме потреба. Кажете ни искрено, велат граѓани. Едната седмица, така е, доста чекат граѓаните. Имотноправните спорови се навистина тешка работа за решавање. Јас сум среќен што најголем дел од граѓаните овде дадоа согласност за експроприациите. Идната седмица ќе почнат да се пробиваат патиштата, значи нема да се асфалтира, туку ќе пробиеме сите со убави тампони, целосно да може да се движат возила, пешаци се, за да може да почнат и градежните активности, но и да пристапите до вашите собствени имоти кои што ги имате на тој дел. Во следното прашање, граѓаните бараат дислокација на две клупи кои што се наоѓаат на зградата каде има фонтана на булеварот Маршал Тито. Има две клупи кои се наоѓаат под прозорците на становите. Постојано има галама од луѓето што седат, а ние во становите не можеме да спиеме нито одмараме. Во нив живеат стари луѓе и деца, ако може да се дислоцираат. Ја ќе оземам ова прашање. Клупите се на главниот булевар Маршал Тито и се наоѓаат реално покрај пешачките премини. Клупите се поставени за да ги користат граѓаните со дислоцирањето, реално нема да го решиме проблемот. Јас ќе се консултирам со службите за оваа ваша сугестија, но согласно законот за јавен ред и мир, односно со одлуката за комунален ред и мир, ќе видам дали можат самите инспекции или други надлежни институции да постапат во делот на обезбедување на необходниот мир, кој што треба да го имаат граѓаните. За тоа прашање ќе дадам малку е комплексно, едната емисија детален одговор. И ве следно прашање или сугестија, како сакате, каде што беше поставено лизгалиштото да направите привремен басен. И да се разладуваме летно време. Жалам, но ова сугестија нема да ја прифатам. Што е со зградата каде што беше старата полиција? Старата полиција е зграда во собственост на јавното предпријатие за стопенисување со стамбен и деловен простор. Таму живеат луѓе и тоа е поднивна надлежност. А таа, ако мислите старата полиција кај малиот градски парк, е во државна собственост на Министерството за внатрешни работи, ние немаме никаква надлежност, ниту пак информација што со неа. Следното прашање, вели на булеварот Маршал Тито, број 15, имаме поднесено барање за гаражи. Еднаш не одговоривте и до април 2012 година нема ништо. Сега тој простор служи како јавно ВЦ. Значи, за да можеме да дадеме одобрение за гаражи на колективните згради и нивното дворно место, мора да биде трансформирано местото и после тоа, без разлика дали е од монтажен карактер или цврста градба, станарите со согласност на 50% плюс 1 може да изградат гаражи. Додека не е трансформирано земјиштето, тоа е Република Македонија, ние не можеме по закон да дадеме одобрение за изградба на гаражи. Наш граѓанин Митко ви оставил телефонски број и вели ако може, кога ќе бидете слободен, да ми се јавите за кратко да ве слушна. Ке се јавам. Жителка од Раборци, ние сме 4 члено семејство и сите сме без работа. Бараме средба со вас за да ни помогнете. Да се обратите во Одделението за контакти со граѓаните.
да оставите ваши податоци за да се обидеме да помогнеме во контактите со приватните фирми од и навистина во овој период ако таму вработиме некој човек, некое семејство, некои наши сограѓани ќе биде таму, реално многу се мали можностите за нови работни места. Токму од тие причини инвестираме доста во инфраструктури за да се граат нови фабрики, да се отворат нови работни места. Останувам целосно позитивен, знам дека е најголемото прашање невработеноста. Ќе сторам се што можам, најчесто се затекнувам себе си, како се молам, како грешен ѓавол пред бизнисмените, за сите услуги што ги добиват од Обштината да отворат едно-две повеќе работни места, за да може да се изгрижат повеќе граѓани. Во тој дух ќе направиме се што можеме да помогнеме и на вас и на вашето семејство. Докаде е проектот со дислокацијата на дивата населба повторно кај транзитот? Одговоривме на тоа прашање. На мостот на транзитот помеѓу булеварот Климент Охридски и улицата Крушевска република, кога ќе биде исчистен каналот, бидејќи дојде до критична точка на поплава по синокешниот дожд? Почнаа со чистењето каналите и ќе продолжат. Најверојатно, еднаш ги враќаме веќе, после чистењето дојдува пак поројните дождови, ќе го исчистиме до крај каналот. И тоа се случува овие дена. Граѓанин вели дали може во парковите да се постават јавни вециња? Да, тоа парк јавно ВЦ кое што е во малиот градски парк следува негова реконструкција, а бараме решение за поставување на јавно ВЦ и во големиот градски парк. Следното прашање повторно за чистењето на каналот Крушевска република. Дадовме одговор. Пардон. Поздрав до градоначалникот, многу успех во работата. Прашањето е кога ќе бидат исплатени последните три плати на кошаркарите на Струмица, со оглед дека се акционерско друштво каде целосен собственик е општината. Кога ќе бидат исплатени, значи последните три плати? До крајот на јули. Општината има обврска, уште некои 800 000 денари кон кошаркарскиот клуб. Ние го испраќаме тоа буџетски, месечно, како се полни буџетот, така пуштаме пари. И до крајот на јули ќе бидат исплатени делот што е наш, заради тоа што има и приватни спонзори внатре кои што помагаат, се надевам дека и тие ќе успеат до крајот на јули, за да има чиста состојба пред почетокот на новата спортска сезона за кошаркарите. Ефе, последното прашање за оваа емисија, повторно за исплатите на надоместоците за членовите на избирачките одбори. Прашање кое што го имавме. Така. Градоначалниче, ова беше подолга емисија, меѓутоа ги црпивме сите поставени прашања. Се надевам дека не ве премногу изморивме. Штом сме во текот на денешниот ден, не има зафатено утрешнината, добро. Крајот на јуније, еве да ве прашам на самиот крајот оваа емисија, дали веќе го испланиравте годишниот одмор со семејството? Обично, секоја година сопругата со децата се конечни во таа работа. Знам дека имам време и можност да одам помеѓу 20 јули и 30 јули, овие 7 до 10 дена, каде, нека кажат, мене ми треба одмор, барем 7 дена, и планирам во тој период. Сакам за празникот, 2 август, да бидам овде, а секако веднаш после тоа почнува почетокот на Струмица Open Festival и пред самиот негов почеток ќе бидам необходен, најверојатно во организацијата на самиот фестивал. Во август месец ќе имаме доста активности во делот на инфраструктурата, изведба и изградба, така да ако има простор, меѓу 20 јули и 30 јули, овие десетина дена, ќе одам на годишен одмор. Така, јас ви посакувам убав годишен одмор, доколку не се видиме, бидејќи со мене се гледате следниот септември. Меѓутоа, во јули, доколку се одржи оваа емисија или пак се помести во почетокот на август, ќе биде колегата Ване Трајков, почитувани гледачи. Поставувајте прашања, праќајте ги на нашата адреса на ТВ каналот ВИС и се разбира, се гледаме за еден месец. Јас ви посакувам добра ноќ. Градоначалниче, благодариме и за вашето. Добра ноќ и од мене, догледачите. Пријатно.